Во среда, 16 септември, во Струмица ќе се изврши селектирањето на фудбалери за Фудбалската академија при Фудбалската федерација на Македонија, а под покровителство на УЕФА. Според информациите од Димитар Маџунаров, кој е задолжен за оваа организација во Струмица, ќе партиципираат млади фудбалери од клубовите во источниот дел на Македонија. Ова селектирање е доказ дека современите европски текови, методи и принципи дословно се практикуваат и преминуваат кон младите таленти за трасирање на квалитетен фудбалски чекор на европски фудбалски план. Фудбалска Македонија сѐ повеќе располага со квалитетни терени, разноразни, а неопходни спортски реквизити и, што е најважно, има млад, стручен и лиценциран кадар кој ги применува најновите современи достигнувања во креирањето на новите млади идни таленти. Тестирањето и селекцијата ќе се спроведува под раководство на комисија, составена од селекторите на македонската репрезентација и во зависност од техниката на знаењето, креативноста, талентот, физичката подготвеност и постигнатите резултати ќе се одредат најдобрите за Академијата во Скопје. Оваа фудбалска академија при Фудбалската федерација на Македонија, а под покровителство на УЕФА, наставата ќе ја одвива во Скопје, а ќе ја сочинуваат најдобрите 22 кандидати од цела Македонија.